Ова е четврта книга од едицијата Македонски збор на Фондацијата Небрегово. Идејата била и помладите истражувачи да изнесат свои видувања за творештвото на Конески. Како што информираат од Фондацијата, на конкурсот што беше објавен во соработка со Министерството за култура се пријавиле автори од повеќе научни и стручни институции, како и други почитувачи на ликот и делото на великанот Блаже Конески, кои дадоа свои согледувања на неговото дело. Издавањето на книгата е со поддршка на Министерството за култура. Промоцијата на четвртата книга од едицијата Македонски збор, која е во сопственост на Фондацијата за македонски јазик Небрегово, е во рамките на одбележувањето на националниот празник на Република Македонија, 8 септември, денот на осамостојувањето на нашата држава, кога почитувачите на ликот и делото на Конески ќе го посетат Небрегово. Промоцијата на книгата Како го читам Конески е утре во 11 часот во спомен куќата на Блаже Конески, кој е нашиот најзначаен литературен творец, и ваквите литературни читања придонесуваат за поголемо вреднување на богатото творештво кој го остави овој наш автор.